Многу работи што требаше да се направат не се направија поради одолговлекување и блокирање на политичкиот процес за надминување на политичката криза и тие чекори кои го уназадија целиот процес не оставија ниту време ниту простор сега да се обезбедат потполно коректни услови за слободни избори, така што ние сега сме во период кога навистина многу брзо се приближува тој датум на слободни избори, односно на избори, не знаеме колку ќе бидат слободни, и тука останува на граѓанскиот сектор да помогне што е можно повеќе, бидејќи очигледно е дека политичките елити не се заинтересирани за вистинско обезбедување на слободни избори, на услови за слободни избори, туку повеќе се заинтересирани за добивање политички поени кај гласачите. Ние категорично тврдиме дека треба слободните избори да се обезбедат или да нема избори, бидејќи ако немаме слободни избори, тогаш тоа ќе биде дополнителен товар за сите граѓанки и граѓани на Република Македонија, и финансиски, и политички, и обштествен, а тоа веќе не можеме да го прифатиме, ниту да го дозволиме да се случува во Република Македонија.